Општина Кочани ја почна реализацијата на најавуваниот проект за реконструкција на паркот и околината на Центарот за култура Бели Мугри. Избраниот изведувач, фирмата Исток Мермер од Кочани, почна со работа од источната страна, од кај влезот во поранешна Елпида. Таму ќе се гради санитарниот јазол. Во првичните активности влегуваат и подготовки за изградба на фонтаната, што ќе биде лоцирана во централниот дел на паркот. Според најавите од стручните служби во локалната самоуправа на Кочани, партерното уредување на шеталиштето, односно поплучувањето со гранитни плочки, ќе почне по вградувањето на подземната електрика. При тоа ќе биде поплочена површина од 5420 метри квадратни, на потегот од мостот кај шопинг центарот кон ресторанот Пролет се до двојниот мост. Гранитните плочки кои се со дебелина од 3 сантима, кои се со иста боја како во трговскиот центар, ќе имаме темност и светлости гранит, изведувач е фирмата Исток Мермер од Кочани, додека изведувач на фонтаната, која што ќе биде пред Домот на културата, ќе биде фирмата Адмирал од Скопје. Така да со позавршување на овие активности, како и поставувањето на гранитните плочки и фонтаната, градскиот парк добие сосема нов лик, кој ќе биде нешто ново за овој град. Паркот и околината на Центарот за култура Бели Мугри ќе добие современо обликувана урбана опрема, како и информативно пано со мултимедијален екран. Постојното бетонско гледалиште од северната страна на Центарот за култура ќе се отстрани. При тоа ќе се уреди и постојниот паркинг во непосредна близина. Со реконструкцијата на градскиот парк треба да се оформи осмислен простор како шеталиште, што во себе ќе има привлечни содржини и ќе нуди различни можности за посетителите. Според најавите од стручните служби во локалната самоуправа, градежните работи за реконструкција на градскиот парк и околината на Центарот за култура треба да завршат во период од 6 месеци. Општина Виница објави тендер за проектна програма за изработка на техничка документација на ниво на основен проект со кој ќе се реконструира градскиот стадион. Со проектот треба да се предвиди уредување и осветлување на стадионот и паркот, односно изградба на источна трибина. Исто така треба да се предвиди и поставување на кровна конструкција на веќе постоечката западна трибина, поставување столчиња и изградба на помошен терен на јужниот дел од стадионот. Целта на оваа реконструкција е да се подобрат условите за реализирање на спортските и културни активности. Со тоа би се зголемила и посетеноста на стадионот и би се овозможила подобра функција на спортските клубови со поттекнување на рекреативните активности на граѓаните. Тендерот вклучува и проект за сензорно осветлување на градскиот стадион и на паркот во Виница. Ваквото осветлување ќе овозможи поголема енергетска ефикасност, помали загуби на енергија и помало светлинско загадување, а истовремено ќе придонесе за модернизација на просторот. Вкупната инвестиција е во вредност од 900.000 денари, средства што се обезбедени преку Бирото за регионален развој. Раководниот тим на основното училиште Синиша Стоилов од Зрновци ќе ја искористи паузата за време на летниот период за да го реализира планираниот проект за реконструкција на тоалети на двата спрата во училишната зграда, како и за доуредување на дворот околу спортската сала. Веќе е објавен јавен повик за избор на изведувач на градежните работи, за кои од сопствениот буџет на училиштето е планирано да се инвестираат околу 600.000 денари во нето износ. Според техничката спецификација во тендерската постапка, предвидено е да се изврши целосна реконструкција на тоалетите и за учениците и за наставниот кадар, при што ќе се заменат подните и ѕидните плочки и ќе се постави современа санитарна опрема. Исто така, ќе се замени старата и дотраена надворешна водоводна инсталација со нова, при што истата ќе се вкопа во ѕидовите. Во училишниот двор пак, во правец на влезот од кај спортската сала ќе се постават бехатон плочки на површина од над 300 метри квадратни. Ние за оваа текомна година планираме уредување на дворот, вториот дел, втора фаза од уредување на дворот, 400 квадрата бекатон плочка на малтер, односно на бетонска основа, со што уште подобро ќе стоиме инфраструктурно. Паралелно со тоа ќе се подигнати постојните канализацијски шахти и истите ќе се вклопат во целиот простор.
Рокот за пријавување на заинтересираните фирми по јавниот повик трае до 20 јули. Избраниот изведувач ќе има рок од 3 месеци по потпишувањето на договорот со училиштето Синиша Стоилов да ги комплетира работните задачи. Со оглед што трае критичен период во кој е регистрирана зголемена потрошувачка на вода за пиење, комуналното предпријатие Водовод од Кочани апелира до потрошувачите рационално и наменски да ги користат количините со кои располага водоводната мрежа. Од предпријатието потврдуваат дека максимално се ангажирани расположивите капацитети за да може да се одржува состојбата во рамки на нормалата. Временските услови во последните неколку денови влијаат за зголемување на потрошувачката, па просечната испорака се движи по околу 180 литри во секунда, што условува дневно да се трошат во просек околу 16.000 метри кубни вода. Апелот за рационално користење и за спречување на нелегалното користење, односно на кражбите од водоводниот систем, во изминатите години до некаде даваше ефект, иако состојбата беше далеку од стабилна. Освен помали дефекти и оштетување на мрежата, засега нема поголеми проблеми во водоснабдувањето, велат од Водовод, но не се исклучува како можност доколку и понатаму продолжи зголемената оптовареност на капацитетите. За да се влијае дополнително врз однесувањето на потрошувачите од комуналното предпријатие, велат дека ќе бидат принудени повторно да организираат контроли на терен, при што, освен предупредувањата, можни се и санкции за лицата кои ненаменски ја трошат водата од водоводната мрежа. Во Водовод очекуваат и подршка од граѓаните во пријавувањето случаи кога е забележана непотребна потрошувачка на вода од страна на нивни сограѓани. Со оглед што нерационалното трошење, односно кражбата на вода, се третира како кривично дело, пријавените можат да се соочат и со судски постапки, од кои се можни повисоки парични казни. Интегра, македонска конзервативна партија, со писмен допис до медиумите, реагира за огромните загуби на вода за пиење во целата држава, според кои таа е на врвот меѓу европските земји. При тоа упатува критика кон двете партии кои досега биле на власт за ситуацијата во која се ставени граѓаните. Наша жална Македонија, вториот и третиот басен за вода во Европа, после Виенскиот се Солунска глава и Галичица. Нема место во Македонија каде што нема подземни води и издашни извори. 62% загуба на вода. И повторно на прво место во Европа, апсолутни рекордери во свет по неуспех се СДС и ДРПНЕ. Кога ли ќе сватиме дека тие две грабливи партии се недомакини, а ни ја раководат татковината веќе 30 години? Колку населени места низ Македонија страдаат за вода во третата декада на 21 век? Жално, мизерно, дно. И замислете, истите градоначалници од СДС и ДРПНЕ, кои во своите мандати досега не ги решиле проблемите со водоснабдување, повторно ја бараат поддршката на гласачите за нови мандати, со уветување дека сега ќе ви ги решиме проблемите со водата. Зборуваме за трета декада на 21 век. Во писмениот допис до медиумите од Интегра, македонска конзервативна партија, се вели дека колку побрзо граѓаните ја сватат оваа вистина, толку побрзо ќе почнат да чекорат со окрената глава. Вредноста, доблеста и интегритетот ќе донесат на сцената домакинлак, како што доликува на македонското, востоличувајќи еснафлак и квалитет на животот на дело, се вели во дописот од Интегра. Со оглед на зголемената фреквенција на возила на патиштата во целата држава, Министерството за внатрешни работи спроведува зајакнати акциски контроли на целата нејзина територија. При тоа се санкционираат возилата што се движат со брзина поголема од дозволената. Само во средата биле санкционирани вкупно 378 возачи. Од нив 38 се движиле со брзина поголема од 50 км на час над дозволеното, а 3 возила дури со над 70 км на час над дозволената брзина. Од МВР велат дека истовремено со возачите на автомобили и тешки товарни возила се спроведуваат и контроли за мотоциклистите. Во текот на вчерашниот ден спроведена е зајакната акциска контрола на територијата на целата држава за санкционирање на прекршоци што ги чинат возачите на мотоцикли, при што санкционирани се 193 возачи.
Од нив 122 возачи не користеле заштитна кацига за време на возење, 40 возеле без возачка дозвола, 3 мотоцикли се одземени поради истечена сообраќајна дозвола и предизвикување голема бучава, а санкционирани се и други прекршоци. Засилените акцијски контроли ќе продолжат и во наредните денови. Од Министерството за внатрешни работи упатуваат апел до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи, заеднички да придонесат за побезбедни патишта, со што ќе придонесат да се намали бројот на изречени санкции.